Руската агресија врз Украина и импликациите врз економската и општествена состојба во регионот, но и дома во Северна Македонија. Како ќе се соочиме со високата стапка на инфлација, за замрзнувањето на цените, што не очекува во 2023? Како ќе се дислоцира дел од средствата за да се ублажат последиците од енергетско-економската криза? Свој видување дава универзитетскиот професор и извршен директор на Македонија 2025 Никица Мојсовска-Блажевски. Војната во Украина секако има големи последици врз македонската економија, меѓутоа и врз европската економија, која што е наш најголем трговски партнер. Тие доведуваат до пораст на цените на енергенсите и електричната енергија, пораст на цените на храната и прехранбените продукти, меѓутоа секако има и доста, да кажам, индиректни ефекти. Еден од тие е таа неизвестност, не знаеме како ќе реагира Европската унија во иднина и кои се санкции ќе треба да се воведат. Така што во такви услови мислам дека е реалистично планиран буџетот, меѓутоа ќе видиме како понатаму ќе се одвива ситуацијата. Според оние првични планови, 250 милиони евра ќе се издвојат или се подготвени за санација или ублажување на последици. Дали таа сума ќе биде доволна? Мислам дека главно сумата е условена или поврзана со движењето на цената на електричната енергија или воопшто на енергенсите на меѓународните пазари и секако желбата на владата да ги заштити граѓаните или нивниот животен стандард со интервенции, односно со субвенционирана цена на електричната енергија. Меѓутоа на тој пазар или во тој сегмент се и микро и малите компании кои што исто така користат субвенционирана енергија. Така што мислам дека генерално дали се тоа доволно средства ќе зависи од тоа што ќе се случува на пазарите на цената на енергенсите и електричната енергија. Видовме дека во новиот пакет се додадени одредени компании или сектори, тоа се главно прехранбените производи. Целта е некако да се постигнат два ефекти. Едно е да се заштитат овие компании, да се заштити нивното производство, бидејќи тие се есенцијални производи, меѓутоа од друга страна, ако може да се делува малку и на инфлацијата. Знаете дека се уште се води таа дебата, дали е инфлацијата увезена, дали е домашна и така натаму. Мислам дека ова е еден од начините како да се намали учеството на домашната инфлација или пораст на цени врз купната инфлација. Меѓутоа, пак ќе речам, доколку кризата добие нов тек, доколку таа е пролонгирана, веројатно тие средства нема да бидат доволни. Јас мислам дека сум малку повеќе оптимист и дека ситуацијата ќе биде подобра од на најлошо сценарио што го сметаме. Иако на светските берзи паѓа цената на струјата, најголемиот дел од компаниите, потрошувачи на струја, бараат помош за санирање или за облажување на последиците. Може ли во вакви околности да ни се случи непредвидливи, да ни се случи дел од компаниите да мора да бидат, односно да бидат принудени да стават клуч на врата? Прво да споделам, веќе има едно истражување спроведено од Организација на работодавачи на Македонија, кој што покажува дека 3% од нивните членки веќе ги затвориле привремено своите производни капацитети. Може би тој ефект ќе биде уште поголем понатаму, ќе видиме, зависи од секторот, односно зависи од тоа колку струјата учествува во вкупните трошоци на компаниите. Како и да е, мислам дека компаниите бараат излез и самите. Веројатно сте ги виделе извештаите на регулаторна комисија за енергетика кои што покажуваат дека оваа година дури 180 компании доставиле барање за лиценца за сопствено производство на енергија, што е 9-кратно повисоко од претходната година. Значи компаниите бараат или лобираат, да кажам, кај владата да се преземат мерки за субвенционирање на цената на струјата и така натаму. Зборувам за компаниите на либералниот или отворениот пазар, меѓутоа истовремено и самите работат кон тоа како да обезбедат поголема сигурност во иднината и во доставувањето и цената на струјата која што ја користат. Се соочуваме со очигледно со државен интервенционизам. Дали тоа е модел за спас на економијата и за помош на компаниите? И дали компаниите, кога тогаш ќе треба конечно и да се одолжат кон државата, а не само постојано да бараат помош од државата? Добро, јас морам да кажам дека малце неконвенционално ја разбирам пазарната економија. Мислам дека сите верувавме дека пазарна економија значи дека воопшто нема интервенционизам од страна владата, се решава и одлучува на пазарот, меѓутоа мислам дека примерите на развиените земји покажуваат дека тоа не е точно. Нели дури во Европа се збори за планини од путер и реки или морски површини од
млеко. Тоа значи дека сега да има интервенционизам, дури тогаш кога ја нарушува, да кажам, понудата и побарувачката или цената која што би ја утврдил пазарот. За една земја како Македонија, која што е земја во развој со буџетски дефицит и релативно висок јавен долг, веројатно не можеме многу да се приуштиме и треба да биде ограничен тој интервенционизам, односно треба компаниите колку што може да се пуштат самите да работат и сето тоа да биде проследено со една дерегулација, меѓутоа и владење на право, намалување на корупција и така натаму. Владата треба да биде механизам кој што ќе помогне во одредени непредвидливи ситуации, меѓутоа не треба да биде првата врата на која што се чука тогаш кога има проблеми. Дали ќе треба да се вратат средствата? Веројатно од некои идни профити, веројатно од периодите кои ќе биде многу подобро, се надам дека ќе дојдат такви периоди, ќе треба фирмите, не мора враќање на субвенциите, меѓутоа да придонесат кон општествениот и економскиот развој, и затоа има разни форми и методи како да се направи. Дел од упатените идат со подраматични проценки, дека ни следува година во која ќе влеземе во сериозна рецесија. Која е вашата проценка? Мислам дека не би одела со толку црни сценарија, се покажа македонската економија многу пати резистентна на големи промени, меѓутоа на вистина би рекла дека она што се случува во Украина, мислам дека не дава надеж дека набрзо ситуацијата ќе се подобри, ниту едната страна, иако тоа е и хибридна војна, повеќе страни ја водат војната, меѓутоа мислам дека на ниту една страна нема волја, желба и визија за престанок на таа војна, така што таа ќе биде присутна и понатаму ќе има многу глобални проблеми, кои што веројатно ќе се надминат на некој следен рок, меѓутоа на краток рок не може да се направи толку голема промена, да кажам. Например, ако недостасуваат процесори, не може автомобилската индустрија веднаш да почне сама да произведува или некој друг да почне да ги произведува тие процесори. Така што ќе биде тешка година, меѓутоа не верувам дека ќе биде толку тешка и со големи сценарии.